А сега кон говорницата се упатува уште една историска личност од учебникот за шесто одделение. Тоа е министерот за информации на цар Самуил Джоко со едно око, човек со различни погледи на светот, кој меѓу две солзи радосници, останувајќи без збор, пренесувајќи ја пораката на македонскиот цар Самуил, ке запее. Ех да можам да ве видам, ех да можам цар да бидам, уште еднаш море јас да царувам. Прогледај Македонио, силно светнал ден! А прв гест на признавањето на македонската држава е најавата на италијанската влада дека ќе отвори дипломатски конзулат во Скопје. На ова Македонија ќе возврати со отварање пицерија на Далфуфо насред Рим. По повод сите овие настани почитувани гости, примивме планина телеграми. Ви презентираме неколку случајно избрани. Господин Франјо Туџман издаде званично приопќење за испратен брзојав. Брзо јавно приопчуем македонском пучанству. Стјоп! Да сам сриетан и још не израшиетан. Стјоп! Што сте ви коначно добили зјета? Стјоп! У интересу македонске младе демокрација и суверености и уставности, ја вам јамчим да ќу још дуго задржавати српско окупаторско комунистичко војско на хрватски територии. Стјоп! Како не би могла такозвана ЈНА да вам приреди ватромет на вашем националном зулуму. Стјоп! Бог с вама, а папа с нама. Стјоп! Во телеграмата на другарот Слободан Милошевич се вели: Драги бивши другови, стој! Дужност ми е да вас обавестим да ќу со задоволством дочи со своим корпусом. Стој! На вашу свеченост. Стани! На таку звану благу ракију. Стани! Када традиционално пада крв. Стој! Бог са вама, ЈНА са нама. Како што рековме пред малку, добивме цела планина телеграми, почитувани граѓани, и просто не е можно да се презентираат сите. Но во главном преовладуваат благи прекори од браќата соседи и силни подршки од останатиот нормален свет. Првиот Илинден траеше 10 дена, вториот 47 години, и длабоко веруваме дека третиот Илинден ќе трае вечно. Нека е благословен! Благословен Боже нас, Господи помилуй. Благословен Боже нас. На ден Свети Аранджел Македонски, Боже дај поможи државата што ја направивме да не биде мучук како она бившата во јајце. Благословен Боже нас. Дај Боже уставот да им се погоди на сите народности, малцинства, етнички групи, малски дружини, ако има можности на македонскиот народ. Благословен Боже нас. Дај Боже по линјата да ни родат и сите трудни жени да се породат. Благословен Боже нас. Дај Боже да нема војна, да нема пукање во парламентот, плукање, да нема пиздари, туку само пицери. Благословен Боже наш. И на крајот, почитувани граѓани, во вакви мигови ред ќе да се испее химната. Бидејќи се уште не е измислена суверената македонска химна, ќе ја исполниме привремената, ново компилирана. Хеј Словени, денес над Македонија се раѓа, ново сонце на слободата. Еј, Македонио, ти си бисер балкански, сиромав, сиромав, пусти останав. Живи, живи, ако можеш, трпи со векови. Разделена, распарчена, тога шини, мајко најмила.